кривец. А ако не сум легната, значи дека не сонувам. Вистина слушам плачање на малечко. Каде? Од овде ќе да е плачењето на жалното. Ама каде? Каде не го гледам? Од овде ќе да доаѓа гласот на малечкото. Ама каде? Иве го. Сирото малечко, кој ми те оставил тука само? Нема никој. Што да правам, Господи, сега? Каде да го носам? Што да правам? Кај се погодив јас да го најдам? И тие дома што ги имам, не можам да ги избројам. Ке почекам овде, некој да помине што има пари. И што нема толку деца како јас. Таму ќе му биде поарно отколку кај нас. Нема никој. Не. Не можам да го слушам како плача. Колку жално плача сирото тоа. Како да го оставам? А ако не помина никој? А ако помина некој капил, како тој што го оставил, и ако му направи нешто лошо? Не. Ќе го земам? Ќе го земам. Па што даде Господ? Господи, помогни. Кај седум, таму е осум. Ајде. Ајде, малечко. Ајде, малечко, да си одиме. Ајде. Чекај да ти кажам, го најдов на патот, само оставено, колку жално плачеше, па си помислив... И тебе те заболи душичка, ти си викаш, ајде ќе го донесам дома. Па кај ти е главата, бори жено, кај ти е памета? Па колку деца имаме, знаеш ли бе? Знаеш ли дека немат леп да јадат колку што им треба и колку што им бара душичката? Оф, леле, ти ли ке ми кажуваш колку ги имаме? Па јас ги носев и ги ранев. Многу убаво знам колку ги имаме. Чекај да те прашам нешто. Ти да го најдеше, ти го оставеше таму? Молчиш? И ако го слушнеше колку тажно плаче, и ако знаеше дека ќе умре од глад, кажи што ќе направеше домаќине? Ќе го оставеше ли таму? Не. Секако дека не. Ете, гледаш? И јас го направив истото што ќе го направеше и ти да го најдеш. Деца, да видите што ви донесла мајка. Да не ни купи нешто од пазар. Што ни купи, татко? Дај да видам. Знам што ни купила. Шекер паре. Дај ни ги, мајко, дај ни ги. Ништо не ни купила. Ако имаше купено, ќе ни кажеше. Дојдете, деца, ви купив нешто благо. купила, деца. Купила уште едно гајле. Еве сум. Ајде, деца, ајде да видите што ви донела мајка. Дете. Леле, колку е малечко. Да, леле, колку е убаво. А од каде го најде мајко? Од каде го донесе? Го најдов на патот. И сега сакам да ве прашам нешто. Сакате ли да ви биде братче? Сакаме! Е, кога сте толку добри, навистина ќе ви купам нешто. Ама прво да одам кај комшиите да земам малку млекце за него, а потоа ќе ви донесам нешто и за вас. Една уста повеќе или помалку нема да не направи посиромашниот колку што сме, нели? А какво е, машко или женско? Машко е. Машко. А па, треба да го крстиме. Како да го крстиме, а? Не знам.
Вистина, не сум помислила на тоа. Како ќе го викаме сине? Добро дојденко. Како, како? Добро дојден. Е, што убаво се сети. Кога ќе порасне, ќе му кажаме дека сме го нашле. Ама ќе му кажаме дека сме го примиле со радост и дека бил добре дојден кај нас. Така ли е, домаќина? Така е, така е, никако е. Туку, добро дојден кај е гладен. Оди ти по млеко, а јас ке се погрижам за деца. Арно, арно, велиш. Ајде, ќе појдам да земам лекци за него да го нараниме. Ајде, деца, се дувајте. Опа. Те гледам, те слушам и не ми се верува. Си прибрала дете од покрај патот. Ниту знаеш чие, ни од каде. Ама, многу ми падна жал на душата кога го слушнав како плача. Само оставено, гладно, па си мислев... Си го прибрала и кај мене дојде? Зошто не му даде од вашето млеко? Зашто немате? Е, немам ни јас за давање. Си требала да мислиш пред да го земаш. Арно, де Арно. Прости. Прости што те побарав. Многу беше гладно, плачеше и... А ти си ми најблизу и мислев од тебе да побарам... Еве, нема повеќе да ме видиш. Како ќе го нахраниш? Ќе шеташ од куќа по куќа? Ти чувај се го твоето млеко, а јас... Не бери гајле за мене. Ајде. Здрави. И така, ако сакаш да ми дадеш малку млеко да го наранам, гладно е, плача. А знаеш дека немаме ниту овци, ниту крави, ниту кози. Па, Сириков, ако имаш да ми дадеш малку за сега, јас после ќе му направам кашечка од брашненци и водичка. Да си жива и здрава, Морилена. Кога имаш толку добра душа. Како неќе сум ти дала млекце за таа мала душичка. И тоа не само сега. Туку секој ден ќе ти оставам млекце за детето. Е, Господ здравје да ти даде и на тебе и на твоите. Сега ќе ти донесе. Ари, ајде, ќе почекам. Ете така. Си го изадам лекцето, го избањав, го преповив и сега спие како ангел. Да ни е здраво и живо. И големо да расте. Е, сега види го ова. Ова што го гледаш, го најдов кога го преповивав за да го избањам. Увисеше околу вратчето. Злато. Ова е злато. И види колко е тешко. А ова е благороден камен. Ке да е? Ова е дете на некој богати. Добре дојденко ни донесе богатство. Ако го продадеме ова, ќе имаме млеко, замаз и за него за цел живот. Како го најдов, така ќе го оставам на некое скришно место и никој нема да го допира. Оти, тоа си е негово и негово ќе си остане. Не знаеме денот кога ќе му притреба. И не сакам да чујам за никакво продавање. Ајде, ајде. Знаеш дека само така зборувам. Никогаш не сум посегнал по ничија туѓо. Колку да сме сиромашни, не сме посакали ничија туѓо. Туку... Ова земи сокри го децата. Деца ко деца не знаат, ќе го најдат, па ќе го загубат. Арно, арно. Не бери гајле, ќе го сокријам. Ако ќе подпорасне, ќе му го ставам околу неговиот врат. Оти, шо знаеш? Може среќата му е во него? Добро дојде, добро дојденко. Добро дојденко, дојде.
Се вратив, татко. Завршив работа и еве ги парите. А, не, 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 не. Овој пат ќе ти ги оставам тебе. Та голем си, синко. Треба да имаш некоја паричка за себе. Ако сакаш да си купиш нешто, да си ги чуваш, да се ги собираш, како ти душа милува, синко? Ти благодарам многу, татко. И да знаеш дека ќе си ги чувам. Да, и така ќе соберам многу пари и сетне ќе можам да купам нешто за сите, не само за мене. Добар си, синко, добар си, добар си, умен си ти. Тука ајде јас да одам во ковачница, ме чека работа. Арно, татко, ајде после ќе дојдам и јас да ти поможам. Да, добро, оди, оди касни нешто. А мајка каде? Мајка, навода, навода отиде. Аха. Оди, оди, ти касни нешто, па после дојди. Ај. Арно, татко. Ај, така. Добро утро. Добро утро и тебе, Лено. Леле, ти се враќаш, отчеш, ма јас дури сега одам. Многу работа имав по дома и не можев да стигнам порано. Денот е наш, кај сме се забрзале? Децата ни порасна, си ги фатија своите патишта да си ја најдат среќата, па не мора да брзаме, нели? Тебе барем добро, дојден ко ти остане. А моите сите отидоа. А како е тој? Гледам, трча, работи, помага. Умно дете испадне. Умно, умно. Како вчера да беше кога го најдов и кога ти побарав млеко. И ти ми дада. Само ти ми дада. И таа добрина нема никогаш да ти ја заборава. Баш пред некој ден му кажував колку ваше млеко има испијано. Нека е жив и здрав, Лено. И голем да расте. Туку ајде јас да си одам на чешма, затоа што пладне ке ме фати. Муабетот нема крај. Ајде, ајде, јас имам работа. Ајде, со здраво. Добар ден. Рекај, најде во сред пустелија да ни се скрши тоа пусто тркало од кочијата. Не можам повеќе да одам, не можам, ме болат нозете. Тоа може само ковач да го направи. Не знам. А тука ковач не може да има. А ова момчево сега што помина? Не се сетивме да го прашам. Едно момче помина и него го испуштивме. А да истрчаш по него? Каде? Па по него да го прашаш. А? А, тука си уште, а? О. Фала му на Бога, инако ќе требаше да трчам по те. Ме заслушав како муабетите дека ви треба ковач. Да. Татко ми е ковач, затоа застана. Да? Аааа, што късмет сме имале. До сега никого не сретнав. Ти си првиот што го среќавам и си син на ковач. Ако сакате, јас еднаш можам да отрчам и да го викнам татко ми. А вие ќе му кажете каде е кочијата. Не, не прашувај, дали сакаме туку трче веднаш? Веднаш одам. За миг ќе се вратиме заедно со татко ми. Дуќеното е тука на 2-3 чекори од местово. Веднаш одам. Ајде, трче, момче, трче. Колку умно и добро момче. И мило, многу мило. Имавме среќа што него го начекавме на патот. Белким ке не спасат од оваа пустелија. Белким ке не спасат. Значи, ваква бедотија до сега немам виден. Ниту јас да ти кажам право. Ама, детено, кажа оти дуќаноте на два чекори. Толку време помина, уште ги нема да дојдат. Ене ги доаѓаат. А, да. И ќе му дадам троа поиќе пари оти ке не спасат од оваа мака. Ама немој да се расфрлаш. Ајде да сега престани. Ама не претерувај. Добар ден, господи. Добар ден, господине. Детево ми кажа, стимаре некоја мака со кочијата, а? Каде е таа? Ке мораме да се вратиме на назад. А. Кога доаѓав на маму, ми се чинеше дека сум дошол многу далеко. А сега, со мајстор, ми се чини дека многу близо. Лово кажано, лово кажано. Току, синко,
оди ти по алату земи го од ковачницата и однесе го спојиот дома кај нас. Да не стои вака на патот. Ајде, ајде. Ама, немојте сега... Не, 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 ве молам. Синко, значи, госпојката да однесиш дома кај нас. Ако, а ние ќе завршиме работа, потоа ќе се вратам по тебе и ќе си го фатиме патот. Да одам, а? Оди, ајде, оди. Ајде. Чекай, момче, да те потфатам да не хладне. Простете, јас малку... Простете, госпојо, мајка ми е малку збунета. Чест, мислам, не доаѓаат често вака луѓе кај нас како вас. Синко. Госпојо, повелете седнете. Благодарам. Не треба, ќе постојам. Госпојо, да не сгрешивме нешто? Не, не, туку го видов синџирчето што го носиш. Се гледа дека е скапо, а вие сте... А, ние сме сиромашни. Ама немој да мислите дека сме го украле. Негово си е. Вистина е негово. Ние сме чесни луѓе. Не грижете се. Не помислив ништо лошо. Туку, момче, ќе сакаш ли да го извадиш да го видам одблизу? Синко, извади го, дај го. Каде ви е ова? Од каде сте го купила? Каде сте го нашле? Ако знам од каде е, ќе знам каде да барам. Ама зошто да бараш, госпоѓо? Нема каде да бараш. Ова е од никаде. Ова си е негово. Ама каде сте го купила? Ама ви кажав, ова не е од никаде. Ова е од тука, од неговиот брат. Синко, ај, оди кај татко ти да му помогнеш. Добро, мајко. Ајде. Му кажавме дека е најдено дете. Ама не сакав да чуе како и каде е најден. А го најдов на патот. Само оставено, гладно, жално, плачеше кутрото и... Го најдовте? И ова му беше ставено околу вратчето. Го најдовте? Не е ваше дете? Наше? Како не е наше? Го најдовме... Ама наше. Го одгледавме, си го сакаме, тој не сака. Имав 8 деца, а тој ни е деветото. Ама, ова е синџирчето што јас му го ставив околу вратот на мојот син. Кога го најде? Пред колку години? Па, пред 15-тина години чинам. Дали ќе имаш околу годинка или... Ке не... Мислам дека околу годинка. А зошто? Па, пред 15 години мене ми го украдоа детето. А околу вратот му го ставив ова синџирче. Каква катил душа можела тоа да го направи? Како може некој толку лоши работи да прави? Сега ќе ти кажам. Тоа беше еден роднина на маш ми.
Тој сакаше да го земе цело богатство. А јас, кога го родив син ми, требаше да го подели со него. Сите знаевме дека тој ми го има украдено детето, ама што можевме да направиме. Еден ден го оставивме кај дадилката. Кога се вративме по него, дадилката беше отепана, а детето го немаше. И еве сега, 15 години талкам по земјава со надеж дека ќе го најдам. И сега вие мислите, тоа е нашиот добредојденко? Така го викате? Така го завикавме, оти сакавме да знае дека е добредојден кај нас. Тој се вика Боријан. Вистина. Тоа име му го дадов. О, Боже, ти благодарам за тоа што ни ја расипа кочијата. Ти благодарам што ни го испрати детето да не пречека. Ти благодарам за овие добри луѓе. И ти благодарам за тоа што ни го продале Синџирчев. Ти благодарам за се. Фала ти, Боже, што си ги најде таткото и мајката и што ќе си живее во богатство. А, дојдовте, синко. Добар ден. Добар ден, добар ден. Тркалото е готово. Е, сега може да си одиме. Ајде. Ке си одиме? Ама ке си одиме тројца. Што ти е тебе? Нешто си ми чудно. Кој тројца? Е, ајде, ајде сега седнете, па се ке ви разкажам. Како ова е што? Е, јас си кажав на господјата дека е најдено од детето. А јас си кажав дека мене ми го украдо од детето. Ова на добро дојде кај нас. Сега нешто да кажам. Знам дека таа добрина што ја направивте не се плаќа со пари. Ама сакам да ви оставам големо богатство. И јас сакам нешто да кажам. Јас сакам мајка и татко да дојдат со нас, заедно да си живееме. Не можам така лесно да се одделам од нив. Браво, бе, синко. Многу умна работа кажа. Туку јас сакам да кажам нешто. Нашата куќа секогаш ќе биде отворена за вас, како што вашата била отворена за него. Кој не сака убавина, тај ние. Ама да не оставите малку со другиве деца да се видиме, да се поздравиме, да им поделиме што имаме. Е, и ќе се дојдеме после кај вас.